Турција во црно. Расте бројот на жртви. Кои и зошто го нападна аеродромот Ататурк? Откажани летови до Турција. Македонските туристи не се откажуваат од одмор. Кој е за вон блоковски Балкан? Приоритет на власта остануваат НАТО и ЕУ. Расправа во Државната изборна комисија, кој го кучи прочистувањето на избирачкиот список. Брекзит. Продолжуваат дебатите. Шпанија по изборите. Конзервативците се стремат кон формирање малцинска влада. Австралија. Напад на џамија во Перт со молотов коктел. Шведска. Се тестира ел... Добро вечер, информативен магазин на ТВ21. Турските власти се обидуваат да дојдат до одговор кој и зошто вчера изврши напад на главниот аеродром во Истанбул Ататурк, при што загинаа 41 лица, а 239 се повредени. Светот сочувствува со Турција, Белата куќа порача дека Соединетите Американски држави остануваат верни на својот НАТО сојузник. Додека Турција во жалост, а во Истанбул веќе се погребуваат жртвите од нападите, официјални турски представници велат дека ги прегледуваат снимките од безбедносните камери на аеродромот и разговараат со сведоци во обид да го состават мозаикот. Според првичните сознанија, нападачите дошле со такси, почнале да пукаат во аеродромската зграда пред да се разнесат себеси откако полицијата одговорила на огнот. Денеска светот остро ги осудува нападите кои според турскиот премиер Бинали Јилдирим веројатно се извршени од исламска држава. Сакам да му кажам на турскиот народ дека се сметаме обединети со нив во борбата против тероризмот. Францускиот председател Оланд истакна дека мора да се действува како што се прави во Франција и во Европа за да се координираат сите потребни мерки против тероризмот. Белата куќа пак подсети на своето сојузништво со Анкара. Соединетите држави остануваат верни во поддршката на својот НАТО сојузник. Аеродромот Ататурк во Истанбул е трет во Европа по број на летови и патници, а за луѓето од Балканот многу често е точка за поврзување со другите континенти. Турција е и честа дестинација за летен одмор на луѓето од Балканот, но дали и во вакви околности туристите заминуваат таму? Според она вчера што се случи на жалост во аеродромот во Истанбул Ататурк имаше јавување, меѓутоа нема никакви откажувања за сега. Сега наредниот чартер ни е на 1. јули, се е полно, клиентите ќе патуваат, нема откажување и нема ни потреба за откажување. Од Скопскиот аеродром вечерва нема да полета авионот за Истанбул на компанијата Turkish Airlines, но утрово еден одлета, непосредно по оспособувањето на Ататурк за прием на патници по синокешните напади. Според првичните официјални информации, нема македонски државјани меѓу повредените и загинатите во Истанбул. Турција и меѓународната заедница се уште се во шок поради терористичките напади што се случија на меѓународниот аеродром Ататурк во Истанбул. Потврдено е дека нападот бил извршен од страна на тројца бомбаши самоубици за кои се верува дека се членови на исламска држава. Последните 11 месеци беа крвави за Турција бидејќи земјата беше жртва на 12 терористички напади. Несомнено два од најкрвавите напади беа оние што се случија во главниот град Анкара. На 13 март загинаа 35 лица, 120 беа повредени во експлозијата на автомобил бомба во центарот на Анкара. Другиот напад се случи исто во Анкара лани во октомври кога загинаа најмалку 103 лица, а повеќе од 500 беа повредени во двоен бомбашки напад во близина на главната железничка станица. Нападите во Истанбул беа остро осудени од светските државници кои што изразија сочувство со семејствата на жртвите и посакаа побрзо закрепнување на повредените. Председателот на Турција Реџеп Тајип Ердоган ги осуди нападите во Истанбул оценувајќи дека целта на напаѓачите било да се стави на колена Турција, убивајќи недолжни граѓани. Председателот на Русија Владимир Путин денеска телефонски зборуваше со Ердоган првпат по 7 месеци и му изрази сочувство за жртвите од нападите. Кандидатката за демократите за председател на Асад Хилари Клинтон изјави дека нападите во Истанбул се силен доказ дека Америка не смее да се повлече од меѓународната сцена, а нејзиниот републикански ривал Доналд Трамп изјави дека нападите во Истанбул докажуваа дека ризикот од тероризмот никогаш не бил поголем. Тројцата терористи се разнесоа во терминалот за пристигнување на меѓународни летови. Аеродромот Ататурк е најголемиот и најфреквентниот аеродром во Турција и само минатата година поминале над 61 милион патници.
Во акција на полициската и разузнавачка агенција на Европската унија Европол за разбивање мрежа за криумчарење мигранти од така наречените западнобалкански рути, во рокот 36 часа се уапсени 39 лица, а приведени се 580 мигранти. Во соопштението на Европол се наведува дека во акцијата учествувале полициските и пограничните служби на Австрија, Бугарија, Хрватска, Македонија, Германија, Унгарија, Романија, Србија, Словенија и Швајцарија. За бегалската криза во Брисел разговара и лидерите на земјите членки на Европската унија, кои оценија дека напливот на бегалци од Турција речи си е запрен и дека треба да продолжи поддршката за земјите од Западен Балкан во борбата против трговците со луѓе. По подпишувањето на декларацијата на Руската партија на власт Единствена Русија со партијата на Србите на Македонија, ТВ-21 побара став од најголемите политички партии во земјата. Од ВМРО-ДПМНЕ истакна дека остануваат лојални кон евроатлантскиот пат на Македонија, додека за СДСМ овој чекор е политичка лудост. Откако лидерот на Демократската партија на Србите во Македонија подпиша декларација со партијата на Владимир Путин во Москва за неутрална воена зона на Балканот, а за некои медиуми изјави дека тоа го сторил како гаранција за суверенитетот, интегритетот и уставното име на Македонија, тој денеска како да сакаше да ја спушти топката. Иван Стојлковиќ, кој истовремено и претседател на Собраниската комисија за соработка со Руската Федерација, денеска сакаше да потенцира дека станува збор за меѓупартиски договор, а за останатите прашања од телевизија 21 рече дека нема време да одговори. Одладачката ВМРО-ДПМНЕ, чиј помал коалициски партнер е партијата на Стојлковиќ, во телефонски разговор рекоа дека не се информирани за руската декларација. Партијата нагласува дека ВМРО-ДПМНЕ останува на својата определба за евроатлантска интеграција на Македонија. Но за СДСМ неразумно е тоа што Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ се во коалиција со луѓе кои според Шилегов подпишуваат вакви политички лудости. Социјалдемократскиот сојуз нема двојба, стратешка одлука на Република Македонија и на мнозинството граѓани се Европската унија и НАТО алијансата. Подпишувањето на вакви политички лудори не представува ништо друго освен тоа што го кажа. ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски треба да одговорат зошто ваквите подписници се наоѓаат со ниво коалиција. Тала Џаферио Дуи изјави дека состојбата на терен не дозволува спроведување на идејата каква што е зацртана во декларацијата на рускиот претседател Путин, на која подпис имаат ставено и другите партии на Србите во регионов. Македонија е земја кандидат за членство во Европската унија. Босна пристапи за да стане членка на Европската унија. Значи, конкретните и практични релации не дозволуваат на таква идеја да се реализира. Но последниот договор во Москва ги одредува претендирањата на земјата преку нејзините сателити на Балканот, со цел да има поголемо влијание овде. Бекин Фезлиок во врска со декларацијата за вон блоковско дефинирање на Балканот одговори на следниот начин. Не е во коалиција само со Груевски, партијата на Србите е во коалиција и со Дуи. Сите заедно кај Путин нека одат. Декларацијата за формирање на неутралните воени зони пред неколку дена е подпишена во Москва, меѓу Руската владеачка партија Обединета Руси и представници на политичките партии од Македонија, Црнагора, Босна и Херцеговина и Бугарија. Во сопштенијето за медиумите на партијата Единствена Русија, се вели дека документот предвидува и продлабочување на соработката на полето на економијата, финансиите и енергетиката. Хаосот на базите со лични податоци на жителите во Македонија кои не се ажурирани со години е многу тешко да се расчистат ставот на експертите и невладините организации. Според нив, ова е едно од причините која посочуваат како основа на проблемите со избирачкиот список, кој речи си една година останува камен на сопнување за политичките партии. Додека политичките партии во Македонија ги кршат копијата околу необходните услови за фери демократски избори, експертите се обидуваат да помогнат. Декриминализација и департизација на институциите, коренита промена на базите на податоци во сите институции, нивна компатибилност и затвореност за злоупотреба од службените лица, се дел од препораките кои денеска беа изнесени од учесниците на дебатата каков попис и избирачки списоки се потребни на Македонија. Џабир Дерал од организацијата Цивил вели дека државната изборна комисија ја загубила довербата на граѓаните бидејќи не успеала да се издигне над партиските интереси.
Државата во Република Македонија, користејќи ги своите инструменти и сите останати полуги, во изминатите години направи сериозни дејствија кои избирачкиот список го сведоа на еден алваџиски тефтер кој може лесно да се злоупотреби и со него да се манипулира волјата на гласачите во Република Македонија. Доскоришниот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски рече дека немањето политичка волја да се организираат фери демократски избори е клучната причина поради која елитата на власт воопшто не се труди да го прочисти избирачкиот список. Ако сакаме целосно да го прочистиме, говорев, ќе треба да направиме многу реформи во институциите. Ама за да ги реформираме институциите, мораме да ги деполитизираме и да ги декриминализираме. Се додека имате во Министерство за внатрешни работи началници со фалсификувани дипломи, за што збориме ние? За која декриминализација на институција или чистење на избирачкиот список? Неусогласените системи на институциите, несоодветните закони и нередовното водење на регистри се клучните проблеми за нејаснотиите во избирачкиот список, вели Дончо Герасимовски, поранешен директор на Државниот завод за статистика. При неидентични закони, при нееднакви бази на податоци, при неводење на регистри, на состојби ќе се дојде до различни ситуации кои што тоа го откриват. И тоа се покажа. Не е битно во бројката, меѓутоа вие да не со години не заведувате починати лица, нонсенс. Ништо не прифатливо. Билјана Бејкова од НВО Инфоцентарот, организација која подготвуваше истражување за тоа каков избирачки список е потребен на Македонија, рече дека преку разговорите со граѓаните и оние кои биле директно вклучени во теренските проверки, заклучиле дека довербата во Државната изборна комисија е сосема опадната, а тоа е резултат на неажурноста и пропустите кои Државната изборна комисија ги манифестира по долг период. За многумина останува целосно несватливо како една земја со нешто повеќе од 2 милиони жители, која постојано се фали со своите информатички способности, не успева да состави правилен избирачки список по толку напнатост и преговори за ова прашање. Известувачот за Република Македонија од Европскиот парламент Иво Вајгл денеска посредбата со лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски посочи дека во Македонија мора да се продолжи со демократските процеси и да се исполни главната цел, а тоа е одржување парламентарни избори. Словенечкиот европратеник додаде и дека најголемата одговорност за решавање на политичката криза во земјата е кај македонските политичари, но посочи и дека ЕУ треба да го оцени и оценува она што севкупно го остварила Македонија досега, што според него е во голем дел исполнување на европското законодавство. Во рамките на дводневната посета на Брисел, Груевски оствари средба и со еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, со кого, како што пренесува Мија, биле отворени сите теми кои засегаат Република Македонија. Повеќе пари за плати, надоместоци и социјални трансфери се предвидени со новиот ребаланс на буџетот. Сепак, капиталните расходи се кратат за 45 милиони евра. Најмногу пари ќе добие МВР, а најмалку дипломатијата. Со подписот на новиот министер за финансии Кирил Миновски, касата на Министерството за внатрешни работи ќе биде побогата за 4,3 милиони евра и ќе има вкупен буџет од 149 милиони евра. Буџетот на Министерството за труд и социјална политика е зголемен за скоро 12 милиони евра. За сметка на тоа се крати на капиталните расходи, односно на вложување во слободни економски зони и нови инвеститори. Според универзитетскиот професор Ванчо Узунов, повеќе пари одат за полицијата поради протестите и поради новите бранови на бегалци кои се очекуваат. Владата само го прави тоа што го правеше сите години предходни, кога правеше ребаланс, едноставно кратеше на капиталните расходи и некои така стоки и услуги, тие стаки ги кратеше, а нормално ги оставаше недопрени колку може. Ставките за плата на администрација и за траншите што ги има буџетот кон фондот за пензиско и инвалидско. Председателот кажа дека се очекува и нов бран од овие избеглиците, така да може да има и таму зголемена активност на полицијата и тоа се страшни пари кои што се исплатиат за нивни дневници и за други трошоци. Антиекономски и антиразвоен, вака опозицијската СДСМ го оцени ребалансот на буџетот. Пратеничката Јагода Шахпаска обвини дека смртните случаи во болниците се почести, а власта со ребалансот на буџетот го намалува обемот на средствата за Министерството за здравство. Ова лицемерна власт, наместо да гради болници и амбуланти, крати 250 милиони денари за изградба на клиничкиот центар во Скопје и клиничката болница во Штип,
што беа ветувани со години. Крати 17 милиони денари за Тетовската болница и болницата во Кичево. Крати дури 110 милиони денари за инсулин. Ова е доказ дека и понатаму ќе се обезбедува поевтин инсулин и со сомнителен квалитет. Од владеачката партија реагираа на изјавата на претеничката Шахпаска. Во сообштението пишува дека ребалансот е добар, а дека партијата се обидува преку манипулација со информации за здравието на граѓаните да ќари ситни политички поени. Денеска премиерот Емил Димитриев при посетата на ФЗО ми изјави дека оваа институција е единствената која нема кратење во буџетот, туку има зголемување. Од ДПА велат дека ребалансот на буџетот е антиалбански. Разликата помеѓу албанските и македонските населени подрачја е повеќе од евидентна и очигледна за сите и во сите сфери на животот. Разликата се гледа во болниците, патиштата, училиштата, во инвестициите во земјоделството, во новите работни места. ДПА има подготвено стотици амандмани со кои ќе се обиде преку бројки и проекти да ја докаже големата дискриминација и кражба. Инаку, буџетските приходи се намалени за 48,7 милиони евра, а буџетските расходи за 13 милиони евра. Прочистувањето на избирачкиот список и реформите во медиумите и натаму се главни услови за одржување на фир и кредибилни избори. Во синокешното издание на дебатниот магазин Клик Плюс се дебатираше токму на оваа тема, а гостите изразија сомнеш дека овие точки не се решаваат само за изборите да се одложат за што подоцна. Без одржување избори, Македонија не може да излезе од политичката криза, беше ставот на учесниците во синокешната дебатна емисија Клик Плюс. Според подпредседателот на ДУИ Невзет Бејта, политичката криза во земјата е дело на СДСМ. Тој вели дека партиите не го почитуваат договорот кој самите го подпишаа. А проблемен нук диден. Проблемите не се решаваат без избори. Првенствено треба да се почитува договорот кој го подпишаа лидерите на четирите политички партии. Пратеникот на ДПА Газмен Талиу ја обвини ДУИ дека има за цел да ги избрише и селениците албанци од избирачкиот список. Ние никогаш нема да се согласиме и селениците албанци да бидат избришени од избирачкиот список. Во спротивно, ние како партија веќе нема да бидеме дел од натамошните преговори. Според новинарот Арбен Ратко Цери, она што се случува во Македонија е театар на лидерите на најголемите политички партии, ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ, кои, како што рече, имаат цел да се спасат себе си од обвиненијата. Се сомневам дека двајцата македонски лидери преговарале преку така наречени посредници од други нивоа и сакаа да се одржат изборите и никој од нив да не биде кривично гонет. Насер Селмани од Сдруженијето на новинарите на Македонија е скептичен дека од преговорите помеѓу лидерите ќе излезе некаков договор. И покрај шпекулациите во јавноста дека се блиску до договор, тие рекоа дека се далеку од договор и дека се уште преговараат. Сметам дека пред доаѓањето на господја Нуланд во Македонија нема да има ништо. Според гостите во Клик Плюс, постои можност предвремените парламентарни избори да се одржат заедно со локалните во март следната година. Во Комисијата за жалби при Советот за етика на медиумите досега е поднесена 121 жалба. Од формирањето на Советот па досега регистрирани се 98 случаи на прекршување на професионални новинарски стандарди. Како што изјави Сефер Тахири, член на Советот за етика во медиумите во Македонија, евидентирани се повеќе случаи на мешање на коментар со вест. Се нарушува приватноста, а регистриране и говор на омраза и предрасуди за сексуална и политичка ориентација. Според жалбите пристигнати до Советот за етика, истата повелба по низиното подпишување ја прекршиле телевизија Сител, онлайн медиумот Прес 24 и дневниот вестник Вест со насловната страница Тортура на албански, во која беше истакнато дека специјалната обвинителка Фатиме Фетај зборувала на албански јазик. СДСМ поднесе пријава до финансиската полиција за да се проверат јавните набавки за превоз на ученици во сите општини во Македонија. Портпарулот на партијата Петре Шилегов обвини дека финансиската полиција по наредба на власта спроведува контроли во општините кои се раководени од кадри од СДСМ. Тој додаде дека финансиската полиција има обврска да ги провери сите јавни набавки во другите општини и јавно да соопшти што е пронајдено. Од финансиската полиција вела дека за одземањето на документацијата во рамки на акцијата во општина Струмица има обезбедено соодветна документација
Од ВМРО ДПМН, граѓаните велат дека треба да знаат како работата забегала дотаму Струмица да плаќа двојно поскап превоз, а бледите настапи на Шилегов не може да бидат никакво оправдување за расипништвото на ЗАЕФ, стои во сообщението од владачката партија. Апелацискиот суд го потврди решението на кривичниот совет при основниот суд Скопје 1 Скопје за изрекување на мерка куќен притвор за градоначалникот на општина Битола Владимир Талевски, соопшти основниот суд Скопје 1. Апелацискиот суд ја достави одлуката за осомничениот ВТ кој е опфатен во предметот на СЈО во јавноста познат како транспортер, со која се потврдува решението на кривичниот совет на основен суд Скопје 1 Скопје, а со тоа мерката куќен притвор останува за истиот, се наведува во соопштение. Е тоа објавено попладнево на веб страницата на овој основен суд. Уставните суди денеска не донесоа одлука за уставноста и законитоста на одлуката за поставување на 55-метарски крст во Обштина Бутел. На денешната седница, на која присуствувале 8 суди, гласањето по иницијативата било изедначено, четворица за отфрлање, а четворица за незино прифаќање. Иницијативата ќе биде повторно разгледувана на некоја од наредните седници на Уставниот суд. Ова е трет пат судот да не донесе одлука за оваа иницијатива. Два дена поред, основното училиште Исмаил Кемаили е цел на грабежи. Украдени се 65 лаптопи во вредност од 10.000 евра. Од МВР велат дека работат на расчистување на случајот и воедно информираат дека се евидентирани грабежи во други училишта во Скопје. 65 лаптопи, 4 телевизори и други електронски уреди се украдени од основното училиште Исмаил Кемали во населбата Топанско поле. Директорот Кадри Агуши вели дека училиштето два пати поред било цел на грабежи. До 22 часот имаме чувар. Сигурно ова се случило по 22 часот. За жал не знаеме како се случило. Вчера поставивме нов катанец, не е искршен. Дојдоа експерти, ќе видиме што ќе се случи. Сакам да апелирам, училиштето е за учениците и народот кој живее тука и не треба да се уништува. Од МВР информираат дека работат на расчистување на случајот. Го истражуваме случајот. Се уште не се пронајдени сторителите на грабежот во основното училиште Исмаил Кемали во Скопје. Според МВР, во последните неколку години се случиле 50 грабежи во училиштата во Скопје, случаи кои од нивна страна биле решени. Во изминатите неколку месеци цел на грабежи биле и училиштето Адем Јашари во Чаир, основните училишта Панајот Гиновски во Бутел, Емин Дураку во Сарај и Лирија во Чаир. Во сите случаи цел на краците биле компјутери и други електронски уреди. Од септември во Сарај ќе почне наставата во новата гимназија за првата генерација на ученици. Сепак, градежните работи се уште не се завршени. Гимназијата во Сарај ги отвори вратите за првата генерација ученици. Сенат Мемети е еден од полуматурантите кои се запишаа во оваа гимназија. Тој одлучил образованието да го продолжи во гимназијата во Сарај поради тоа што до другите средни училишта во централното градско подрачје секој ден треба да патува околу 20 километри. Се живее школа на Сарај. Со псево мангат. Ја избрав гимназијата во Сарај затоа што е поблиску, одбрав гимназиска насока. Гимназ. Според жителите на Сарај ово училиште е за доброто на учениците. Според гимназ тума офер. Додав да го запиша мојот роднина во ова училиште, бидејќи е поблиску и нема потреба да патува до училиште со два автобуса. Тука е поблиску и подобро. Од она што може да се забележи, градежните работи се уште не се завршени. Пристапот до гимназијата во Сарај не е целосно среден и нема терен за физичко воспитување. Нема спортска сала, а училишниот двор е мал. Но со оглед дека е летен одмор до почетокот на учебната година, сите градежни работи ќе бидат завршени. Барем така вели директорот на училиштето Бедри Гюреци. Во моментов се уште се работи на објектот. Додека трае уписот на ученици, во исто време се гради објектот. Надвор се градат спортски терени, заедно со паркингот и парковите. Во рок од 20 дена, ќе завршат сите градежни работи. Гимназијата во Сарај има 6 паралелки и 18 вработени професори. Според директорот на училиштето, интерес за следење на наставата изразиле и учениците од други општини во околината. Доколку студентскиот парламент остане на одлуката утре да спроведе избори за нов председател, ќе се соочи со нова блокада, предупредуваат од студентскиот пленум.
Пленум цивила дека во услови кога на последната седница на Сенатот договорено е да се формира комисија која до 15 септември треба да изготви предлог измени во статутот за студентско дејствување, нелогично е сега да се спроведуваат избори. Студентите сега ќе имаат шанса да го изменат статутот, да го демократизираат студентското организирање и да го отворат процесот за сите студенти на УКИМ. Затоа ги повикуваме студентите во утре, во 12 часот, на плато на УКИМ, да се приклучат на блокадата на студентските избори. При тоа, како што некои медиуми објавија предходно, подсетуваме дека тоа не е кривично дело, бидејќи ние сите сме членови на студентскиот парламент и како такви, ние сме обесправени во делот да можеме под еден да кандидираме кандидат, под два да имаме пристап до правните акти кои што ги регулираат изборите, под три да имаме пристап до собранието и до состаноците кои што се одвиваат во студентскиот парламент, каде што се носат одлуките, и затоа студентите имаат апсолутно право да спречат одвивање на избори кои што се крајно нелегални. Седумгодишно дете од селото Вратница Титовско го загуби животот откако врзне го паднала метална врата. Детето добило тешки повреди на главата, а трагедијата се случила додека играл со другарчињата. По несреќата бил принесен на клиниката во Титово, каде што лекарите констатирале смрт. Ова е втор ваков инцидент во оваа година во селото Вратница. Полицијата изврши увид на местото на настанот и го истражува случајот. Започна проектот за поставување на атмосферска канализација на една од главните улици во Чаир Џон Кенеди. Сепак, на улицата Стојна Стивкова во истата општина, иако беа поставени атмосферски цевки, улицата цела година стои неасфалтирана. Улицата Стојна Стивкова во населбата Серава Чаир веќе една година не е асфалтирана, иако се поставени цевките од атмосферски канал. Жителите велат дека по многу теветување улицата се уште не е асфалтирана. Со посебни потешкоти се соочуваат лицата со посебни потреби. Председателот на Советот на Општина Чаир, Захир Бектеши, вели дека продолжуваат со проектот за оделување на атмосферските води од фекалиите и дека поради тоа се одолжила работата за асфалтирање на улиците. Се работи за сериозен проблем, може би деценијски проблем, по однос на поројните дождови и последиците кои ги оставаат атмосферските води, кои кога се мешаат, односно навлегуваат во фекалната канализација, предизвикуваат нус појави кои ги оштетуваат домовите како приземните, така и подрумите на граѓаните на општина Чаир. Градоначалникот на град Скопје, Коце Трајановски, вели дека со реализирање на овој проект ќе се реши проблемот на жителите од населбата Серава, која беше погодена од поплави. Со изградбата на оваа атмосферска канализација ќе биде решен деценискиот проблем на граѓаните кои што гравитираат на улицата, значи, откај Топанско поле, на улицата Лазо Трпковски. За реализација на овој проект, град Скопје одвои 23 милиони денари, а работата се очекува да заврши за 3 месеци. Стопанската комора на Северозападна Македонија, следејќи ги економските и политичките случувања во земјата, изрази загриженост за последните предлози на владата за ребаланс на буџетот, кој според нив продолжува да биде на штета на капиталните инвестиции. Од Стопанската комора на Северозападна Македонија вела дека со ребалансот капиталните инвестиции се намалени за 10%, односно за 45 милиони евра. А со оглед на тоа дека капиталните инвестиции имаат мултипликаторски коефициент, економската загуба ќе биде поголема. Како што се вели во сообштението, загрижува и растот на јавниот долг, кој според комората може лесно да достигне 50% од бруто домашниот производ доколку продолжи трендот на задолжување. Македонија и Бугарија ќе ја продлабочат туристичката соработка и заедно ќе креираат заеднички туристички понуди за трети пазари. Бугарскиот амбасадор во Македонија истакна дека Македонија има потенцијал, но проблем е лошата инфраструктура. Од Комората за туризам вела дека идејата е да се понуди балканска тура за туристите од другите земји.
Не може до Солун да се патува за 3 часа, а до Софија да се патува за 4 часа. Бугарскиот амбасадор во Македонија, Иван Великов Петков, смета дека инфраструктурата е најголем проблем за поврзување на двете земји во една туристичка понуда пред трети земји. Според Петков, Македонија, а особено Охрид, се посебно интересни за бугарите. Интересот кон цела Македонија во Бугарија е многу голям. Интересот на цела Македонија за Бугарија е многу голем бидејќи ние сме историски поврзани бидејќи темата Македонија е интересна за Бугарија, а Охрид навистина е специјално место, главно поради убавината и магијата која нуди Охридското езеро и поради над 300 интересни историски објекти. Првиот човек на туристичко-угостителската комора при сојузот на стопански комори на Македонија вели дека за да се зголеми бројот туристи помеѓу двете земји, битни сегменти се побрзиот проток на патници на граничните премини и изградбата на автопат меѓу Скопје и Софија. Керим истакна дека очекува да се направи еден вид балканска рута за туристите. Македонија и Бугарија како пазар ќе се продадат на трети пазар како балканска рута, како балканска тура. 3 дена, 4 дена ќе престојат во Бугарија, 3-4 дена во Македонија. И, пример, може трета земја, дали Грција, дали Албанија, со 10 дневен аранжман, значи да постојат 3 земји. Минатата година 470.000 македонски државјани ја посетиле Бугарија, додека бројот на бугарски туристи кои престојувале во Македонија изнесува само 50.000. Брекзит, продолжуваат дебатите. Шпанија по изборите, конзервативците се стремат кон формирање малцинска влада. Австралија, напад на џамија во Перт со молотов коктел. Шведска, се тестира електричен автопат за камиони. Велика Британија нема на располагање многу време за размислување за следните чекори по референдумот на кој британците гласаа за заминување на својата земја од Европската Унија, изјави председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер. Јункер рече дека европејците имаат разбирање за тоа дека британскиот премиер Дејвид Камерон бара време за размислување, но појасни дека Унијата сака Лондон веднаш да го активира членот 50 од Лисабонскиот договор за заминување од Европската Унија. Германската канцеларка Ангела Меркел пак рече дека не гледа шанси Велика Британија да не ја исполни одлуката и за да ја напушти Европската Унија. Та исто така додаде дека за жал по одлуката на британците на референдумот веќе нема враќање назад. Британскиот министер за финансии Джордж Осборн јасно стави до знаење дека британците ќе бидат посиромашни по одлуката да ја напуштат Унијата и појасни дека доколку Лондон сака да ја зачува фискалната стабилност, тогаш мора да ги намали трошоците и да ги зголеми даноците. Шпанскиот премиер во техничката влада Маријано Рахој се надева дека Конзервативната народна партија ќе биде во можност да формира коалициска влада која ќе извршува функцијата до истекот на мандатот од 4 години или барем би му било возможено да биде начело на малцинската влада со цел да се избегнат нови избори. Рахој повторно испрати покана за формирање коалиција со Социјалистичката партија која од изборите беше на второто место и на партијата на граѓани, која беше на четврто место. И покрај фактот што и двете партии предходно изјавија дека нема да го подржат Рахој. Изборите во неделата беа вторите парламентарни избори во рок од 6 месеци во Шпанија, а втори на кои ниту една партија не обезбеди мнозинство за да формира влада. Непознати напаѓачи фрлија молотов коктел кон џамија во Перт, Австралија. Локалните медиуми објавија дека три лица биле забележени како се обидуваа да избегаат по нападот од местото на настанот. Над зидовите околу џамијата биле испишани навредливи зборови за исламот. Премиерот Малкон Турбурн го осуди овој чин и додаде дека земјата има традиција на меѓусебно почитување. Шведска лансира програма која треба да им помогне на камионите да станат еколошки за да се елиминира зависноста од фосилни горива најдоцна до 2030 година. Како што пренесува Forbes, Шведска разви електричен автопат, тоест електроник хајвеј,
кој ќе овозможи специјално направени хибридни камиони да возат на струја. Во моментов автопатот е во фаза на тестирање на дел од еден автопат долг околу 1,6 км. Системот овозможува камионите да се поврзат на електрична мрежа над нив, сличен на тој што го користат трамваите. За разлика од нив, камионите ќе можат да се приклучуваат и откачуваат на електричниот систем по потреба, што ќе им овозможи да се престројуваат во ленти, да ја прилагодуваат брзината, но и да возат по патишта кои се уште не се опремени со мрежата. Досега направени се два дизел хибридни камиони со цел да го тестираат системот во периодот од 2 години. Турција во црно. Расте бројот на жртви. Кои и зошто го нападна аеродромот Ататурк? Откажани летови до Турција. Македонските туристи не се откажуваат од одмор. Кое за вон блоковски Балкан? Приоритет на власта остануваат НАТО и ЕУ. Расправа во Државната изборна комисија, кој го кучи прочистувањето на избирачкиот список. Беше информативниот магазин на ТВ21. Останете со нас и имајте пријатна вечер.